Овие изминати денови или да не кажам изминат месец, Струмицагас имаше многу активности околу припремање на тендерските документации, околу припремање на ценовниците, склучување договори, но да почнеме со ред. Во петокот од страна на Советот на Општина Струмица, на мое задоволство, беше усвоен ценовникот на Струмицагас за приклучок на домаќинствата, при што се даде една стимулативна мерка од страна на градоначалникот и на општината во износ од милион денари, што претворено во 20% од попусот за приклучокот би било 140 евра, што значи дека 115 домаќинства ќе бидат приклучени со по првите 115 домаќинства, значи по принцип прв дојден, прв услужен, што ќе склучат договор, ќе имаат повластена цена од 560 евра во денарска противредност, се разбира, што ќе биде еден вид награда на тие што најмногу не веруваат и што најпрви дошле да склучат договор. Значи, со усвојувањето на ценовникот беа донесени и цените за приклучок на индустрија, но тоа се посебни станици за мерно-регулаторни уредби што се користат во нивниот дел. Инаку во тек се или се завршени денес утре тендери за проектирање на секундарна мрежа, изведба на секундарна мрежа, овие денови граѓаните може да видат се припрема земјиштето за декомпресиската станица, каде што истата ќе биде одма после тоа инсталирана. Значи, еден бурен период во кој што се припремаме, а за десетина дена ќе почнеме со изградбата на секундарна терцијална мрежа по нашки кажано маалите во Струмица, каде што одма директно веќе ќе може да се прават и приклучоците. Овој тип на приклучување ќе биде од помал градежен карактер, значи, не како претходната, кога се правеше примарната мрежа од 13 километри, за која што веќе имаме доста зборено, и таа е завршена, испитана, проверена. Сега овде се работи со цевки од полиетилен со помал пресек, значи самите ровови што ќе се работат по улиците на Струмица ќе бидат со ширина некаде од 40 сантима и верувам дека нема да има некој поголем застој и пречки во неговата изградба, нити пак ќе им смета премногу на граѓаните, затоа што се работи со помала цевка, со помала механизација, а очекуваме од овој тендер, од сега па до есенскиот дел да изградиме некаде од 7 до 10 километри мрежа, така да кажам, улична, со помали димензии, каде што директно веќе ќе почнат да се вклучуваат домаќинствата.